Жените предприемачи во Македонија и позитивните промени во бизнис секторот преку воспоставувањето на нови стандарди во работењето го иницираа настанот «Жените во економијата». Избор за најуспешна жена предприемач од источен и југоисточен регион. Настан кој придонесе за промоција на успешни бизниси раководени од жени предприемачи. Маркетинг агенцијата Маркетинг Микс во соработка со Канал Плюс Телевизија ви овозможуваат директен принос на изборот за неуспешна жена предприемач од источен и југоисточен регион. Петок, 23 декември, 20 часот и 45 минути.